na imovni delikti. Ако гледаме процентуално от 2017 до 2018, имаме намалување на вкупниот број на кривични дела за 1,2%. Од кои што најзастапени се тешките кражби. Намалувањето кај тешките кражби е за 4%. Односно, ова година имаме 10.788, минатата година 11.229. Значи, случајни убиства од 2018 година се 17, за разлика од 2017 година, по која што 6 месеци ние го работиме во Министерството, имате 27. Фала Богу што не ме убивте овде во собрание тогаш, таа бројка беше уште поголема и уште потешка за македонската јавност. Наместо суспивање на криминалот, ќе бидете препознатлив како министар кој што го врати немирот, наместо мирот на улиците. Наместо решавање на вистинските проблеми со кои што еден министер треба да се занимава за внатрешни работи, вие се фокусиравте на делење сомнителни тендери на фирми кои што се близки до вас и кои што се формирани неколку дена пред објавање на тендерите. Само е тоа да го кажувате за 27 април. Вие многу добро знаете кои се сценаристите за тоа, а актерите имахме тука со точно определени улоги. Кај се наоѓаат, кај се качуваат, од кај се гуваат, на кој место треба да бидат, и така натаму.